общи характеристики на македонската народна песна. Македонските народни песни почнале да се запишуваат во средината на 19-тиот век, во времето на преродбата. Први интерес покажале научниците од соседните народи, како што се Вук Караджич, Стеван Веркович, Станко Врас, Виктор Иванович Григорович од Русија и така натаму. Под влијание и потек на Григорович во Македонија започнува преродбата, па Димитар Миладинов се посветува на собирање народни умотворби, како и на отворање училишта и наоѓање преврзаници и наследници. Со макотрпна работа и со помош на брат му Константин Миладинов, во 1861 година успева да го објават зборникот со народни песни. Освен браќата Миладиновци, со собирачка дејност се занимавали Кузман Шапкарев, Марко Цепенков, Ѓорѓи Апулески, Јосиф Чешмеджиев, Александар Линин и други. Во периодот помеѓу двете светски војни, собирањето и објавувањето на македонски народни умотворби било тешка задача. По Балканските војни и Првата светска војна, Македонија била поделена помеѓу учесниците во војните – Србија, Бугарија и Грција, и со еден дел од етничката територија останувајќи во Албанија. Насекаде било забрането македонското име, а особено строго се казнувало запишување или афирмација на народните умотворби. Во деловите окупирани од Србија и Грција било забрането користењето на мајчиниот јазик, не само во институциите, туку и во домашните услови. Затоа, каде што теророт бил најжесток, од овој период, особено од егејскиот дел на Македонија, не се зачувани записи од народни умотворби. Малкуте записи што постојат се примарно направени од иселеници, воглавно во европските земји. Македонските народни песни се дел од македонската книжевност и фолклорната литература, представувајќи дел од богатото фолклорно наследство на македонскиот народ. Народните песни потекнуваат од најдалечното минато. Авторот е непознат, а се зачувале со устно пренесување, од колено на колено. Народните песни се делат на лирски и епски. Лирските песни имаат највисоки естетски вредности во народната поезија. Емоциите се основниот елемент, не опишувајќи ги настаните што ги придружуваат. Тоа се лични чувства на единката, радост или жалост, воодушевување или разочарување, љубов или омраза и други состојби што ги доживува човекот. Исто така, нивна одлика е и синкретичноста, поврзаноста со музиката и играта, но и со обредот и магијата и другите форми на човековиот живот. Спаѓаат во најстарите народни песни и во минатото повеќе биле поврзани со обредите, магијата или други слични дејства, но подоцна се оделеле од нив и продолжеле самостојно да обстојуваат. Ги карактеризира разновидноста на темите, од разните чувства на поединецот до комплексните односни на човекот со околината, активностите поврзани со календарот и слично. Во нив се величаат човечките доблести, а се осудуваат човечките зла. Постојат повеќе видови лирски песни. Поточно. Обредни, митолошки, религиски, трудови, љубовни, семени, песни за деца, хумористични и тажаленки. Најстари лирски песни се обредните. Во нив пишува колку луѓето верувале во магиското дејство на зборот. Овие песни се пееле при прославувањето на празниците. Посебно значајно место во обредните песни заземаат песните поврзани со раѓањето
стъпуванието в брак и смъртта. За радянието не има много песни, а и тие най-често са църковно поврзани со ритуалот на кръщаванието. Най-бројни са сватбарските песни. Според тематските одлики и обичаите поврзани со нив, се издвојуваат песни што се пеат пред сватбата, за време на сватбата и по неа. Моментот на разделбата на девојката од семејството е проследен со многу совети како таа да се однесува во новиот дом. Митолошките песни се создавани во паганскиот период, т.е. пред христијанизирањето. Словените имале своја митологија, богови и разни митолошки суштества, како самовили, змејови, ламји, руселки и други суштества кои биле олицетворение на природните појави. Овие песни се сведоштво на креативниот дух на непросветлениот човек од минатото, кој се обидувал да си ги објасни сите природни појави, болести, несреќи и судбини. Суштествата често има човечки облик, како на пример самовилите кои се прекрасни девојки кои живееле по високите планини, под облаците. Тие често се среќавале со овчарите, па дури и станувале нивни невести. Љубовта прикажена во македонската народна песна е чиста, искрена, двострана, копнежлива, страстна и доживотна. Има песни во кои се изразува љубомората, зависта, пресметливоста, но тие се во многу помал број. Особено е стакната првата љубов, која се почитува до гроб, и верноста како морална одлика на македонскиот народ. Дадената заклетва мора да се почитува, а неразделната љубов е најчест мотив. Кога младите мора да се разделат, тоа никогаш не потекнува од нив, туку од некој друг. Од родителите, макејата, завидливи роднини, лицемерни пријатели или смрт. Тажачките песни или тажаленки се песни кои се пеат само на погреби. Основен мотив во македонските епски песни е љубовта кон татковината и величењето на јуноштината на историски познати и непознати личности. Епските песни се одликуваат со богата идејна содржина, а жанровски се разликуваат како неисториски, односно митолошки, религиозно-легендарни мотиви или пак историски, јуначки, ајдутски, револуционерни и партизански епски песни. Јуначките песни користат силни поетски средства, хиперболи, компарации, контрасти, алегорија, словенска антитеза и така натаму. Главни карактери се епските протагонисти и антагонисти, каде што протагонистите се македонските јунаци, а антагонистите се нивните противници. Главни протагонисти во македонските јуначки песни се Марко Крале и Болен Дојчин, а антагонистите се типизирани како Црна Арапина, Турци Јаничари и слично. Ајдутските народни епски песни ја опеваат борбата на храбрите ајдути за ослободување на својот народ. Тие често се повлекуваат во шумите, откажувајќи се на тој начин од својот приватен живот и посветувајќи се на татковината. Ликовите на ајдутите се пореални, не се хиперболизирани како на претходните јунаци. Во нив најчесто е представен јунакот кој се жени со татковината, всушност го дава својот живот за неа. Централен лик во овие епски песни е Гоце Делчев, за кого народниот пејач испел многу песни.